Околу 1700 битолски пензионери резервираа дрва за огрев за следната зима преку Здружението на пензионери од Битола, кое обезбеди вкупно 2000 кубици даб по цена од 2612 денари и 9000 кубици бука по цена од 2531 денар. Оттаму велат дека интересот за обезбедување на дрва преку Здружението од година во година се зголемува, со оглед на тоа што пензионерите дрвата ги плаќаат на седум рати. Ова година и прв пат одлучиме даб да не даваме повеќе од шест кубици на еден клиент, да речеме, еден пензионер кој сака да запише повеќе од шест, оти обично бара по 12. Максимум даваме 12, ама шест даб, шест бука ако сака. Така да дабот заврши во рок од еден ден, се запише, а буката продолжи понатаму, па да ви кажам, негде до кај 20 декември имаше бука, секој кој сака да пише имаше бука и пишуваме буката. Негде се обслужени околу 1700, она, мислам, пензионери. Рокот на испорака на дрвата за огрев останува ист како и минатата година, до крајот на септември, а пензионерите последната рата треба да ја исплатат до крајот на месец јули. Рокот ќе го испоштуваме и на секој пензионер дрвата ќе му биде однесени лично дома. Дрвата се плаќа на седум, односно на девет рати. Ако почне ноември, декември, до крајот на јули треба да ги плати. Крајот на јули е краен рок. Меѓутоа, ние знаеме дека пензиите се земаа негде околу 3, 4 или 7, 8 август, барем досега така се земаја, па до 10 август треба да плати. И одма треба да се знае дека кој прв плати, прв влегува во список. Од Здружението на пензионери на Битола додаваат дека и понатаму, како и досега, ќе обезбедуваат разни поволности за членовите на Здружението, за, како што велат, подобар животен стандард на лицата од третата доба.